Во дневникот на регионалната телевизија од Ваќе гледате. Пожар во Струга зафати 5, а комплетно пепло са 3 куќи. Село Трапејца ќе добие нова пречистителна станица. Денеска е пуштен огласот за изборна компанија, градежен изведувач на активностите. Координативен состанок за мирно и безбедно лето. СВР ќе прави дополнителен мониторинг на сите огостителски објекти, хотели, ноќни клубови во текот на летото. 2438 здравствени работници од Македонија кои посетуваа континуирана едукација во најразвиените светски болници вметнуваат своји методи во македонското здравство. Во селото Велгошти се одбележаа 115 години од првата востаничка чета во Охридско. Поскапувањето на цигарите за 3 денари по кутија ги стави граѓаните во дилема дали да се откажат од ове порок. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме. Во продолжение, трите топ настани кои го одбележуваат денов. Пожар во Струга зафати 5 куќи, од кои 3 целосно пеплосани. Во Охрид се одржа координативен состанок за мирно и безбедно лето. Започна дводневниот самит на НАТО Алијансата во Варшава. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија У2 е во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија У2. Пожарот кој избувна попладнево во центарот на Струга за многу брзо време зафати 5 куќи, а целосно пепло са 3. На терен гаснеа противпожарните служби од Струга и Охрид, вработени во јавното предпријатие Проаква, но и граѓани. За среќа повредени нема. Пожар во Струга. 5 куќи изгореа во пожарот што денеска напладне избувна во центарот на Струга позади хотелот Београд. Пожарот го гаснеше целиот тим на противпожарната единица од Струга, екипи од Охрид, јавното предпријатие Комунално Струга, Проаква Струга, но и граѓани. Според началникот на противпожарната единица Мимир Мамуди, целосно се изгорени 3 куќи, а 2 се опожарени. Целосно изгореа 3 стари куќи во кои што никој не живее и 2 се спасени, за среќа нема повредени, вели началникот на противпожарната единица Мамуди. Граѓаните кои што веднаш пристапиле во гаснењето на пожарот револтирани затоа што несовесни граѓани, паркирајќи ги своите возила непропесно, оневозможиле брз пристап на противпожарните служби до местото на пожарот. Па се запали некои од старите куќи, прво па се запали уште 3-4 куќи. Е сега се гледа да се спаси што може да се спаси. Значи, пожарот е многу страшен и пожарникарите од Струга и од Охрид се тружат што може поиче да ги спасат куќите. Значи, изгорија 4 куќи до сега, другото што ќе биде, ќе видиме. Значи, се гледа да се спаси што може. Постои опасност од ширење поради непристапност на граѓаните? Постои опасност од несовесност на граѓаните, затоа што колите ги паркирали, нигде ги нема луѓето. Тоа е многу најопасното, што пожарните не можат да стигнат до самиот пожар. И се гаси од каде што ќе се стигне. Пред да стани пожарот, тога поминав. За одев до Рамстор во Дујчанот. 5 минути, за 5 минути тоа веќе избувна и се запалија си текојчи. Е, тоа беше сата работа. Од каде почна, од шо почна, не. Не. Запалени се стари куќи во централно во градско подрачје. Проблемот беше во тоа што пристапот е многу ограничен. Многу несовестни граѓани ги паркираат своите автомобили, не можеше пожарната единица да интервенира. Гледате, и во моментов пожарот се уште не е локализиран. За среќа, според првичните создања, нема повредени, само настаната е материјална штета. Теренот веднаш беше обезбеден, на пожарот во моментов е ставен под контрола. Во текот на денов ќе се истражуваат причините за пожарот. Неофицијално дознаваме дека во една од куќите имало и муниција, што било причина плюс да се внимава при гаснењето. –
Село Трапејца ќе добие нова пречистителна станица. Денеска е пуштен угласот за избор на компанија Градежен, изведувач на активностите. Вредноста на проектот е околу 66 милиони 404 илјади денари и е во координација на Министерството за животна средина и просторно планирање. Со подршка на Министерството за животна средина поднесено е барање за издавање тендерско решение за изградба на фекална канализација со пречистителна станица во село Трапејца. Вредноста на проектот е околу 66 милиони 404 илјади денари. Огласот за бирање на изведувач е отворен и на истиот може да учествуваат сите компании на кои прецизно им се потенцирани условите кои треба да ги исполнуваат за да можат да учествуваат на истиот. Според огласот, понудувачот треба да има реализирано минимум два договори во последните 5 години за предметната област или од областта изградба на водоснабдителни системи, од кои минималната вредност на едниот реализиран договор да не биде помала од 30 милиони денари. Понудувачот да има вработено или ангажирано најмалку едно лице со овластување од областта безбедност и здравје при работа. Јавното отворање на понудите ќе се одржи на 19 јули во 11 часот во салата за состаноци при Министерството за животна средина и просторно планирање. Координативен состанок за мирно и безбедно лето. Представници од СВР Охрид, езерската полиција, капетанија Охрид, Обштинската организација на Црвен крст Охрид, концесионери на плажи, представници од јавното предпријатие за паркинг услуги, денеска седнаа на иста маса со цел да се договорат како да се делува за да имаме мирно и безбедно лето, како за охриѓани, така и за туристите кои ќе летуваат во градот. Координативен состанок на иницијатива на СВР, на кој беа изложени сите програми и планови на надлежните за охриѓани и туристите да имаат мирно и безбедно лето. Институциите, секоја од своја страна ги кажа плановите и надлежностите, и активностите кои ќе ги превземат во делот на спроведувањето на надлежностите, со цел секоја институција да го даде својот максимум во превземањето на службените действија, кои би имале поголема безбедност на вода, но и да се одржи овој тренд на намалување на казнените дела, сторени во текот на летната туристичка сезона. Практично, ние денеска ги изложивме сите планови, сите програми кои се ажурирани во делот на интеграциите на овие институции, со цел да имаме поголема безбедност на вода, истакна портпаролот на СВР Стефан Димовски. На подрачјето на СВР Охрид, односно на подрачјето на полициските станици Охрид и Струга, во текот на минатата година, случени се 215 казнени дела, додека во текот на предминатата година таа бројка изнесувала 238. Овој податок доволно говори и е индикативен дека бележиме тренд на намалување на сторените казнени дела во текот на јули и август на Охридското крајбреже. Димовски потенцира дека намалувањето на бројот на казнените дела покажува дека се извршиле максимално ангажирање на полициските службеници во насока на одржување не само на редот и мирот, туку и на елиминирање на можностите за кражби и други имотни деликти на плажите на Охридско-Струшкото крајбреже. Во делот на безбедноста на вода, исто така, карактеристично е што во последните 4 години на Охридско-Струшкото крајбреже не се евидентирани инциденти, односно не се регистрирани настани кои што би резултирале со трагични или други последици по животот и телото на капачите и на одредени пловни објекти. Целта на координативниот состанок според Димовски е да се координираат надлежните, да делуваат кохерентно и координирано, навреме да се регистрираат сите настани кои што можат да предизвикаат инцидент на вода и навреме да се регистрираат сите можности за кражби и други имотни деликти на плажите и на паркинг местата. Сите хотелско-угостителски објекти во Охрид и ова лето ќе бидат цел на дополнителен мониторинг од страна на СВР Охрид. Вакви действија ќе се преземаат со цел да се спречи било какво нарушување на јавниот ред и мир. Само со координирана соработка на сите субјекти и институции ќе се допринесе за побезбеден и помирен град.
И во текот на оваа летна туристичка сезона, СВР Охрид ќе превзема дополнителни действија за надзор и контрола на сите хотелско-гостителски објекти, истакна подпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Сите полициски службеници ќе бидат организирани и активирани во овој дел со цел да не се наруши јавниот ред и мир во Охрид во оваа летна сезона каде има проток на голем број посетители. Сите хотелско-гостителски објекти, сите кафе, ресторани, сите ноќни клубови и така натаму, ќе бидат предмет на дополнителен, би рекол, мониторинг од страна на полициските службеници. Ние и новите полициски службеници кои што се во редовите на СВР Охрид, веќе ги имаме ангажирано во насока на обезбедување на јавниот ред и мир, контрола на посите основи, доследна примена на полициските овластувања и така натаму. Зголемувањето на контролите и ангажирањето на поголем број полициски службеници од страна на СВР Охрид ќе придонесе да има мирно и безбедно лето за сите посетители, истакна Димовски. Целта на елиминирањето на ваквите дејствија е подигнување на безбедноста во градското подрачје, како и подобрување на имиџот на Охрид како безбедна туристичка дестинација. Целта е да се елиминираат сите можности да се случи нарушување на јавниот ред и мир, кое што подоцна би ескалирало и во кое што би се инволвирале и охридјани, туристи и така натаму. Значи, целта и во оваа насока на СВР Охрид ќе биде да се постигне безбедно лето и да нема нарушување на јавниот ред и мир. Само со навремено делување на сите субјекти и нивна координирана соработка, само на тој начин ќе се одржи оној тренд на намалување на кривичните деликти во сите сфери на живење во градот Охрид, истакна Димовски. 2438 здравствени работници од Македонија кои посетуваа континуирана едукација во најразвиени светски болници веќе имплементираат методи за лекување на пациенти во домашни клиники. Според министерот Тодоров, оваа инвестиција значително ќе го зајакне домашното здравство и истата нема да запре, напротив, ќе се интензивира. Преку програмата на Министерството за здравство за континуирана едукација на македонските лекари во најразвиените болници и здравствени системи, досега се едуцирани 2438 здравствени работници и тоа во врвни медицински центри во Европа и САД. Околу 70% од докторите кои биле на едукација веќе применуваат нови методи во јавните здравствени установи во Република Македонија. Ова е инвестиција која нема да запре, најавува министерот Никола Тодоров. Кога велиме воведе нова метода, тоа го дефинираме на следниот начин. Или за прв пат тие воведе методата, значи нова методата е за докторот, или е нова методата за болницата во која што работат, или пак комплетно нова методата е за на ниво на јавно здравство во Република Македонија. Тодоров додаде дека изминатиот период тимови од Министерството за здравство посетиле повеќе медицински центри во Германија, меѓу кои Универзитетската клиника во Дизелдорф, клиниката Шарите во Берлин, универзитетските клиники во Лајпциг и Бон, како и Центарот за срце во Берлин, со кои ги разгледуваат можностите за воспоставување соработка и овозможување доктори од Македонија да се едуцираат во иднина и во овие европски медицински центри. Во селото Велгошти се одбележаа 115 години од првата востаничка чета во Охридско. Имено на 6. јули 1901 година се формирала чета која била најголем успех на Охридската револуционерна организација. Во црквата Света Петка со положување на свежо цвеќе им се оддаде почит на петмината војводи кои ја формирале четата. Се одбележа 115 години од формирањето на првата востаничка чета во Охридско. На 6. јули 1901 година во село Велгошти, поточно во црквата Света Петка, е формирана првата востаничка чета на која учествувале петмина војводи и еден свештеник. Значи, на денешен ден со пет војводи е формирана првата чета. Тие пет војводи тогашниот свештеник уште ги нарекол пет реинкарнирани Самуилови војници. Значи, ние тоа огромно. И сега во последно има некои нови докази дека и мајката на Христо Зуно присуствувала на овој настан.
Најголем успех на Охридската револуционерна организација е формирањето на револуционерната чета. Христо Узунов, Андреј Христов, Наум Цветинов, Наум Златарев и Никола Костојчинов биле петте војводи кои ја формирале четата. Жителите се особено горди на овој настан и во станички дух, и истиот го слават и го пренесуваат од колено на колено, од мали деца па до возрастни луѓе. Чудека во овој дел, во атора на црквата Света Петка, баш во оваа округла соба е направен тој состанок со свештеник, знаете, тие работи биле свети за организацијата. Не случајно, значи, одбрана Света Петка, не ради близината на Велгошти и црквата Света Петка, него ради посветеността на Велгоштани кон организацијата. Тие ден денес таа посветеност се чувствува. Подавањето на заклетвата во манастирот Света Петка четата продолжила во Охридската околина да обиколува села и во подоцнежниот период скоро во сите села во Охридско и Струшко да ја шири мрежата на организацијата и нејзината дејност во тој регион. Поскапувањето на цигарите за 3 денари по кутија ги стави граѓаните во дилема дали да се откажат од овој порок чија цена од следната година ќе се зголеми уште повеќе. Иако мал пораст на цените, сепак на подолг период гледано и во поголеми количини, 3 денари по кутија и не се безначајни за економијата на пушачите. Зголемувањето на цената на цигарите за 3 денари по кутија по основ на акцизи сигурно ќе представува уште еден удар по џебот на пушачите. Иако се работи за мал пораст на цените, сепак на подолг период гледано и во поголеми количини, 3 денари по кутија и не се безначајни за економијата на пушачите, посебно за оние од посиромашниот слој. Дел од охридските пушачи вела дека 3 денари по кутија нема да ги откажат од никотинската зависност и дека тоа живење нема да си го скратат, иако некои под притисок на цените сериозно размислуваат за откажување од овој порок. Добро, во извесна смисла да, меѓутоа навиката е лоша и некојаш и толку многу не гледаме на поскапувањето, поготово ако е минимално. Па мислам дека ќе ги натера и треба да ги натера, затоа што и јас бев со пушачи, па ги откажаат, влијаеше цената. Нема да им го промени табиетот. Ќе си пушат и понатака, независно од цената. Не, ќе направат одреден број на луѓе да се откажат од цигари. Тие пак што не пушат воопшто и не размислуваат и не ги интересираат поскапувањата. Не верувам. Не верувам. Тој што си пушит, ќе си пушит. Тој што не пуши, не пуши. Јас не пушам, па не ме интересира цената. Не верувам дека ќе се откажат. Пушачи се пушачи. Не. Ке се жртвуваат од нешто друго, од цигари, не верувам. Последното поскапување на цигарите беше спроведено во февруари, кога цената на кутија цигари се зголеми за 5 денари. Јулското ќе биде последно поскапување на цигарите за 2016 година, но секоја наредна година се предвидени поскапувања за по 4 денари за кутија. Инаку треба да се знае дека пушачите во Македонија дневно за цигари даваат по околу 270.000 евра, или на годишно ниво за никотинското задоволство или зависност се издвојуваат по близу 100 милиони евра. А колку се издвојуваат за здравствените проблеми што ги предизвикува пушењето, за сега никој не анализира и коментира. На сцената на Долни Сарај свечено беше отворено 55-то издание на Балканскиот фестивал на народни песни и игри. Фестивалот е во организација на Националната установа Центар за култура Григор Прличев од Охрид, а е под покровителство на Собранието на Република Македонија и е овозможен со материјална помош на Министерството за култура. Фестивалот ќе трае до 10 јули и сите љубители на народните песни и игри ќе можат да уживаат овие денови на сцената на Долни Сарај во програмата која оваа година ја нуди Балканскиот фестивал. Започна Балканскиот фестивал на народни песни и ора. Со дефилени за Охридската чаршија, како и настапот на ансамблот за народни песни и игри на Македонија Танец, на сцената на Долни Сарај беше отворено 55-то издание на овој фестивал. На свеченото отварање се обрати председателот на Собранието на Република Македонија господинот Трајко Велјановски, кој истакна дека ова е меѓународна манифестација по која покрај дома не препознаваат во светот и истата како љубители на македонскиот фолклор и песна треба да ја негуваме. Може би ваквиот успех лежи во фактот на големото богатство што во себе го носи македонската народна музика и фолклор.
Тоа богатство се надополнува и со песната и фолклорот на припадниците на другите етнички заедници, кои со векови живеат овде. Но и со толку важно за успехот на оваа фестивалска манифестација е што сите ние сме отворени кон културата и културните вредности на другите народи. Во наредните фестивалски вечери се очекува да настапат и културно-уметнички друштва и ансамбли од Бугарија, Црна Гора и Австралија. Пред присутните своје обраќање имаше и директорот на Центарот за култура Григор Прличев Охрид господинот Горан Стојановски и председавачот на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска, кои истакнаа дека преку играта и песната народите се сплотуваат меѓу себе и преку овој фестивал се испраќаат универзални пораки на хуманизам, презентирање на собствениот идентитет, јазикот и културата. Овде се преплетуваат културните мемории од сите земји во светот, комуницираат преку спецификите на ритамот и мелосот, преку разиграната шареноликост на везот и фолклорниот детај. Сите тие заедно прават оваа манифестација мегдан за автентично разбирање помеѓу народите на еден нетипичен, но толку разбирлив јазик. Јазикот на телото, јазикот на костимот, јазикот на музичкиот такт, гласот кој излегува од дамарите на древното и не подсетува на коренот и потеклото. Балканскиот фестивал на народни песни и игри е нашиот вечен трезор, во кого грижливо се чуваат богатството на песнопојната и играорна традиција не само на македонскиот, туку и на многу други народи. Оваа година фестивалот ќе трае 4 фестивалски вечери со цел регионализација и подобрување на квалитетот и воспоставување на еден висок норматив и потенцирање на тоа дека фестивалот е балкански. За сите љубители на фолклорот фестивалските вечери ќе може да ги проследат на сцената на Долни Сарај, а влезот е бесплатен. Почитувани, на регионалната телевизија Удва го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Удва телевизија и имајте пријатно попладне.